Заврши рокот за пријавување на јавниот повик за обука и сертифицирање на негователи на стари и изнемоштени лица од општината за потребите на проектот Подвижност, кој е финансиран од Министерството за труд и социјална политика и Светска банка. Од Општинската организација на Црвен крст Кочани информира дека на повикот се пријавиле над 20 лица, а од наредната недела ќе се изврши интервју и ќе се изберат 16 волонтери кои ги исполнуваат условите. Конкурсот е објавен во рамки на проектот за подобрување на социјалните услуги и предвидува обука на негователи и негователки за помош и нега на стари лица, а сите кои што ќе бидат обучени ќе се стекнат со верификуван сертификат. Кандидатите треба да се полнолетни државјани на Република Северна Македонија, да бидат неосудувани, во општа физичка состојба за работа, да имаат завршено најмалку средно основно образование, да бидат мотивирани за работа со стари и немоќни лица, како и да се подготвени да обезбедуваат помош и нега во домовите на лицата по завршување на обуката. Предност имаат лицата кои што живеат во општина Кочани, Зрновци, Чешиново, Облешево, што ја загубиле работата во време на пандемија или се невработени од ранлива категорија граѓани.